Штип денеска одбележува 17 години од загинувањето на македонските бранители Влатко Петров и Димитар Двојаковски, кои животите ги загубија кај Ваксинце во воениот конфликт во 2001 година. По тој повод семејствата на загинатите бранители, делегации на АРМ, локалната власт, Сојузот на борците и Здружението на бранители положија цвеќе на споменикот на бранителите во паркот Кртек. Денес сме овде за да им оддадеме почит на бранителите, да ја споделиме тагата и болката со нивните најблиски и да порачаме дека нивните жртви и дела нема да бидат заборавени. На денешен ден, точно пред 17 години, во 2001 година, во воениот конфликт, нашите сограѓани Влатко Петров и Димитар Двојаковски ги дадоа своите животи за одбрана на нашата татковина. Тие се меѓу првите жртви на овој воен конфликт. Војните и меѓусебните немири и раздори се далеку зад нас и не образуваат да се сеќаваме на тие немили настани. Претседателот на Советот на општина Штип Јане Миланов истакна дека со денешното одбележување се дава почит за да не бидат заборавени бранителите Влатко Петров и Димитар Двојаковски.